silver medalist. Емил Павлов took that bronze, but indeed. Штип го доби првиот медалист од Европските Олимписки игри. Емил Павлов, член на карате клуб Штип, се запиша во историјата на македонскиот спорт, освојувајќи го бронзениот медал во Баку, Азербејджан. Павлов беше второпласиран во својата група со две нерешени борби и една победа, со што обезбеди пласман во полуфиналето. Таму се сретна со домакинот Фарзлиев, кого го водеше со 4-2 со последната секунда. На негова грешка излезе од линијата, со што беше пресудно азербејджанецот да ја добие победата и влезе во финалето. Во борбата за бронзениот медал Емил се сретна со представникот на Србија, Марко Антич, против кого обезбеди сигурна победа со резултат од 2:0. Емил Павлов беше првиот надпреварувач од македонските представници во Баку и првиот македонски освојувач на медал од ова големо надпреварување. Штип има уште двајца представници на Европските Олимписки игри и тоа се борачите Бобан Данов и Дејан Митров, кои ќе настапат на 17 и 18 јуни.